Градоначалникот на општина Кочани и Лјупчо Папазов доцна Нокеска на официјалната страна на Фејсбук информираше дека поодамна добиениот резултат од Центарот за јавно здравје Кочани на тестирањето кое го извршил во текот на вчерашниот ден информира дека истиот е позитивен, здравствената состојба е стабилна, без значителни симптоми. Папазов вели дека очекува брза нормализација и успешно надминување на оваа непријатна состојба. Следниве неколку дена ќе ги поминам во домашна изолација и во меѓувреме своите работни обврски во голема мера ќе ги извршувам онлайн преку редовна комуникација и координација со стручните служби. Реализацијата на предвидените проекти ќе се одвива непречено според утврден распоред на задачи, пишува на Facebook градоначалникот Лјупчо Папазов.